Моќните го прават тоа што сакаат, а слабите го прифаќаат тоа што мораат. Ова не е ниту филозофска мисла, ниту демагогија, туку наша реалност, наше секојдневие кое не успеа да го надмине ниту трендот на глобализацијата. И почетокот на новиот век донесе нови етнички, економски, технолошки, еколошки, демографски, безбедносни и културолошки предизвици. Во лавиринтот одговори на овие прашања по втор пат истражување и анализа направи Гоце Георгиев од Виница, кој деновиве ја промовираше втората книга Војната за ресурси, причина за нарушување на глобалната безбедност. Со легувањето во 21. век, човештвото е исправено пред многу важен избор. Или ќе продолжи да се движи по патот на постојани конфликти за ресурси, што ќе доведе до постојани облици на насилство низ светот, а со самото тоа и до загрзување на глобалната безбедност, или ќе успее човекот да се надмине сами од себе си за равномерна распределба на стратегиските важни ресурси. Нема да биде лесно да се избере вториот пат, бидејќи многу од државите ќе се спротиват на таквата идеја. Секој несразмерно искористување на овие природни ресурси предизвикува ризик за опстанок на светската цивилизација. Ако човечката цивилизација продолжи да тежне несогласувањето за природни ресурси да ги решава со војна, човечките жртви би биле огромни, последиците по животната средина би биле катастрофални, со несогледливи последици, што може да доведе до во прашање опстанокот на цивилизацијата воопшто. Разбирливо е што секоја зголемена потрошувачка на природни ресурси, какви што се нафтата, природниот газ, јагенот, водата и други, носи значителен ризик од појава на вооружен конфликт. Овој ризик е поврзан со фактот дека потребите за овие природни ресурси се зголемуваат, но не и нивните резерви. Со зголемувањето на населението, како и со истовремено изголемувањето на потребите на овие суштински важни ресурси, секоја од државите ќе се обиде да присвои поголем дел од овие ресурси. Истовремено и со зголемување на количеството што досега ги користеле. Кога овие обиди ќе доведат до намалување на резервите за нафта, некоја од останатите држави ќе се или вода, некоја од останатите држави ќе се појават и услови за судири во однос на распределувањето на ресурсите. Осврт кон овој обемен истражувачки труд даде и професорот Горан Зенделовски, кој е рецензент на книгата. Книгата е испечатена во тираж од 200 примеруци, а издавачи се Општина Виница и Организацијата на резервни офицери на Република Македонија. Првата книга на Георгиев е објавена во 2016 година под наслов Војни за природни стратегиски ресурси.